Дека што дека ќе бидат казнати луѓе во подизведувачи или изведувачи дека ќе бидат. Ама нами не интересира дали тие ќе бидат казнати или не. Ја нога ваку ја изгубам. Ќе казале, дали мене ќе бидат надохнаде тој нога ваку? Не. Значи сега старо систем стар, овие некои систем стар. Не, за среќа не се случи никаква немила работа што башете ми е мило. Како не мило жировница па имаме тревиште случај. Како не се случи ништо? Знам за жировница падна бајо. Па жена во тревиште скрши ногата и не може да се направи тоа. Тој си тој не подизведувач. Тој подизведувач ваш што имаше таму да рине. Што крена ножот само со точкоите. Кој подизведувач тој ми дали ќе го казните ви? Вие кој интересува ме дали го казна или не го казна? Рете дека дека ете е така, но може и во село каде што не е јавен пат и што ние го одржуваме да падне човек, па да скрши тоа, значи сепак се работи кои да. Што се случува. Се значи, ама дечко во дечко рине тоа да боре. Може да фатиме милион забелешки за нешто, или пак сега јас да се ваѓам дека не е така или е така. Еде боја, не е за разговор. Не е за разговор. Не е за секундар. Значи, па не е за разговор. Ајде, не е за разговор. Сами, или намалена, или воопшто тргна. Ако ме прашате мене и сите овие, апсолутно не ни е битно кој го добил тендер. Апсолутно не ме тангира кој го подизведувач или не. Наша цел, односно ваша опаска е да ги изчистите патиштата. На кој начин ќе го дадете тендерот? Кому ќе го дадете? Кој ќе ви е подизведувач? Си е ваша опаска. И секој едно нечисто и ненаправено како што треба, вие одговарате. Абсолютно. Пред нас вие одговарате. Да. А пред вас некој друг. И пред законот. Затоа и овдека сме денеска и во врска со струјата и во врска со ова. На истава тема сега ќе чека одова. Кошто кажавте дека сите пати што се преумно проводни. Не, проводни се. Сега ќе ви обяснам сега. Деманти има одма ќе ви. Значи за Битуше не знам дали имате комисија формирано, дали се качат ни горе да видат дали е проводни. После 5 дена, 6. Не, 5 дена, денеска не е проводни. И ден денеска не е проводни, за да нема гран сол горе фрлен. Сите кривини, критични, се подстатки шивало. Втора работа, тој мајсторот што си беше горе, не е битно, ја го нагласувам како мајстор, дојде два пати. Само со ножот дигна си, пройде, дојаси и патот. Ако не дојдамо насит, и ако не излеземе ние ден денес, кај се немаше проблем. А на тоа што викате вие дека има тендер, тендерите сум запознат како идат, да не навлегувам во тие работи, значи тендерот се запишало таму со каква механизација се настапува. Дали можеш ти со таа механизација да ги направи сите патишта проводни? Ако не се проводни, значи тендерот ти го земам и нема наплатување тука. Дали тоа вие ќе го спроведете? Јас ви кажам дека